Тој референдум кој што го зборува председателот на ВМРО-ДПМН е единствено заради нивна внатрешно политичка употреба. Бидејќи нема политичка партија, освен неговиот партнер Левица, која што партија е против Европската Унија и НАТО, и која што е за сојуз некаков си централно-азиски со Русија, се против членство во Европската Унија, и таа политичка партија треба идеолошки да расчисти прво кај себе, дали сакаат да ја видат Република Северна Македонија членка на Европска Унија или не сакаат да ја видат. Оно што можам да порачаме е дека Република Северна Македонија ги почна преговорите, и тоа ги почнавме со чист македонски јазик, со заштитен идентитет, не кажано само од нас, туку напишано на хартија и потврдено од председателот на Европската комисија господја фон дер Лејен и од подпредседателот на Европската комисија господинот Жозеф Борел. Оваа држава од денот на првата меѓувладина конференција го започна патот на своето зачленување во Европската Унија. Од тој пат нема ниту назад, нема ниту лево, а има уште помалку десно, односно кон истокот. Така да, сосема е нерелевантно барањето на ВМРО-ДПМН за некаков референдум кој што треба да биде изјаснување против зачленување во Европската Унија.